Едно време на магарето му здодеало од тешката работа, та побегнало од својот стопан и тргнало да бара некое место каде што може да се живее и без работа. Патем одејќи сретнало еден овен, кој го прашал магарето: „Каде вака, пријателе?“ „Не се трае веќе, брате“, одговорило магарето. „Свадба се прави негде, ајде магарето да носи вода. На дрва магарето. Ѓубре на нива, пак магарето. А кога ќе дојде ред за јадење, една рака слама ќе му дадат од коњите или пак ќе му фрлат еден преграб суви прачки, нека гризе. И утре пак од рано. Ајде на работа, на дрва, по вода, на нива. Не се трае веќе. Овие маки не се тргаат. Ќе бегам, ќе барам место каде што нема работа, да си починам малку.“ „Ах“, одговорил овенот, „ами и јас од тоа бегам. Свадба се прави некаде, ајде да заколеме овен. Гозба се готви, ќе колеме овен. Кое животно носи тежок товар на грбот?“